Здраво на сите, јас сум Арман, сопственик на Рок кафана Рустикана од Скопје. Моменталната ситуација со COVID-19 не погоди сите, особено нас, малите и средни бизниси, но не само во нашата држава, туку на глобално ниво. Во оваа прилика ја извел кампањата на НЛБ и Виза, со која што не само што ги помагаат своите корисници на НЛБ Виза картичките, туку ни помагаат и на нас, малите и средни бизниси кои што бевме најзасегнати од ситуацијата. Здраво на сите! Јас сум Илена Николовска, сопственик на туристичка агенција Став. Туризмот е еден од најпогодените од пандемијата со COVID-19, а туристичките агенции беа први кои затворија со работа. Патувањата се одложија, а речиси и целосно се изменија. На моменти се чинеше дека нема решение. Но за среќа, постојат компании кои им помагаат на своите клиенти и се грижат за нив. Токму една од нив е НЛБ банка. Јас сум Кристијан, сопственик на Прима Оптика. Малите бизниси беа најмногу погодени од кризата и оптиките не беа исклучок. НЛБ банка е од самиот почеток наш партнер и секогаш не поддржувала во сите тешки моменти. НЛБ банка ми помогна и ме насочуваше низ целиот овој период и навистина покажа грижа за своите клиенти во вистинска смисла. Различни решенија, олеснителни мерки и секако дигитализација на нивните услуги. Во моментот НЛБ банка има промотивна кампања за Виза картичките. Грижете се за вашето здравје, за јавното здравје, затоа што заеднички можеме да направиме повеќе за сите. Да не забораваме да си помагаме еден на друг, да бидеме хумани и одговорни. Плаќајте со Виза картичките, бидете безбедни и чувајте го јавното здравје. Со НЛБ Виза картичките, повеќе за сите.